Ценети претставници на медиумите, почитувани, највозрасни и најзаслужни граѓани за сето она што го имаме денес, почитувани пензионери, многу добро се сеќаваме што доживеевте во едни други времиња, кога некој ви го одзеде она за што сте работеле. Она што ви беше тогаш одземено, владата на ВМРО-ДПМНЕ го врати. Не само што беше вратено, туку нашата влада повеќекратно ги зголеми пензиите. Денеска пензионерите уживаат и други бенефиции. Тоа многу добро го имаат почувствувано сите оние што решиле да одат на бесплатен одмор во бањите широм Македонија. Што ќе направам јас како градоначалник на општина Струмица од редовите на ВМРО-ДПМНЕ? Ви ветувам дека ќе изградиме нов старечки дом со цел обезбедување поквалитетен живот на граѓаните кои живеат во третата доба од животот. Дом за старци ќе биде сместен во поранешната касарна. Старечкиот дом ќе се гради со јавно-приватно партнерство и ќе биде инвестиција од 800.000 евра. Ќе обезбедиме достоинствен живот на старите лица преку развивање на активностите на Здружението на пензионери и стари лица и отварање на клубови во просториите на местните заедници во градот и останатите населени места. Ќе се промовира развојот на сервисни служби за стари лица. Заедно со Владата на Република Македонија ќе се реализира проектот Народни кујни со цел да обезбедиме топол оброк за социјално ранливите групи. Како гаранција дека тоа ќе биде остварено, нека послужи и фактот дека и до сега јас и како стопанственик секогаш сум поддржувал здруженија и групи на пензионери во разни нивни потреби и активности. Во недела излезете слободно на избори и гласајте за мене со заокружување на бројот 19 и бројот 4 за советничката листа. Ви благодарам.